Поздрав на сите дечки, Лаки со вас, со Лаки. Со вас. Да. Да, значи денес ќе играме една игра, Truth or Dare, благодарение на Party Games МК, односно спонзорите, кои што ни ја доделија играва. И сѐ што е финтата на играта е да правиме предизвици или прашања кои што ќе се паднат на картичкиве. И на крај, доколку не го направиме предизвикот, имаме влечка, или како сакате да кажете, папуча, без разлика, која што пече многу јако. Тоа што е изгубникот ќе биде наместен дали на ѕидот или не знам дека и гол гс ќе биде испечен. Броиме поени, овдека има поени на овие картици, има некои поени. Да, и ќе бидат запишувани. Ќе ги запишуваме, тоа е у зависност од тоа колку е тешко тоа да се направи. Ако се одбие предизвикот, се одзимаат поени, а ако се направи предизвикот или вистината или прашањето, се добиваат тие поени. Кој ќе има поише поени на крај, после шест круга, го мава со папуча другиот Лазар по гс, гол. Така што ако имаш под 18 години, изгаси го видео веднаш. А иначе колку се одзима за тоа, колку за тоа? Мислам дека е три за... Истите поени. Не, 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 се пишува доле поени. Не, не, тие се што се додава. А, или имаше овако. Па да, да, тоа пише три се одзима на Е, па има, да. А на Dare пет мислам се одзима. Да. Е, па е. Значи, три поени се одзимат на вистината, доколку не сакаш да ја кажеш, а пет на предизвикот. Што значи... Да, и сега рандом ќе ги добиваме овие. Не, кој тоа таму ќе допишеме? Тука. А, неколку на... Аха, јасно, јасно. Картите. Иначе, уште одма да ти кажам, планирам сега да прифатам и сега да одговорам, така да може да се играе малце подобро. Добро, добро. Е, па, а како ќе влечеме карти? Како мислиш како ќе влечеме? Па, од кај да знам, или ги мешаме и влечеме од горе? Не бе, ги мешаме и таму, што се падна тоа. Мешаме. Е. Супер. Лист, камен, ножички. Ајде, од прва. Лист, камен, ножички. Лист, камен, ножички. Ајде. Ето. Ти си прв. Не, јас изгубих, ти си прв. Па не, јас, не, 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 јас бирам кој ќе биде прв, ја бирам ти да бидеш. Добро, готово. Значи имаме, Колку поени носи прво, бе? Три поени. Добро. Имаме прашање, фактички вистина. Дали некогаш сте поседувале или користеле секс играчка? Иначе овие карти што се искористени треба да се кладат пучпилот, ама сега да не... Аха, е, сега, еј, ме заеба, сега ти го извлече ова и мене да ме прашаш. Аха. Да. Аха, добро. Што, дали некогаш... Дали некогаш сте поседувале или сте користеле секс играчка? Секс тој, таа што е куклата, Барби, пластична. Не, за време на секс. Не сум поседувал и не сум користел конкретна играчка купена таква од секс шоп, ама сум имал обиди некои со вржавање со одредени ствари. Такви некои работи се случувале. И, на пример, имам еднаш гризнато дилдо, сакав да пробам да видам. Имам гризнато дилдо, да, тоа. И кај изгледа тоа чудо? Шо материјал е? Па такво е, силиконско. Розово. Ај, ти си цар, бате, најискрено ти кажувам. Морав да пробам, така и го гризнав. Е, па браво. Добро, колку поени добивам? Три. Вече три. Три. Три поени. Извлечи, бате. Ти доби вистина исто и вика... Три поени носе? Да, дали некогаш сте изневериле или размислувале да изневерите? Значи, ова морално етичко прашање ова. Значи, ем дали си оваквал, ем дали сте размислувале да изневерите. Ама не смеам да кажам со која сум бил. Па не пишува со која. Сум, да. Пишува дали некогаш Да, си изневерил? Да, сум. Да. И ми беше од една страна многу криво, а од друга страна ми беше убаво, али нема да навлезувам во детали, али Не бара детали, бе, да, тоа е. Се деси, готово. Три поена носеше исто ова прашање, видиш? Добро. Али веќе тоа не се дешава од Што се правдаш? Па не, да си бидам чист. Има поетска правда една, јутуберска правда една се случува. Ајде, и? Имаме прашање дали сте одзеле нечива невинност, Лазаре. Да. Исто три поени. Да. Нели ви беше срам да им ја одземете на таа личност? Па и јас ја одземав мојата невинност кога ја одземав и нејзината, тоа би беше еден сладок прв секс на двајцата. Не, јас мислев ти веќе си имал невинност изгубено, па со сосема друга Е, па добро, после тоа да, пак. Па браво. Значи ти само по невини одиш. Не. А, добро, не знам. Не, не, брат. Не знам, не знам. Не, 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 невини, мислам дека не е толку интересно више невини, пошто не знам зашо, ама не одам по невини. Више би било, мислам дека апсурдно да одам по невини на 24 години. Јасно. Тотален апсурд дека. Па не, не мора, значи ако е малолетна и е невина или под 20 невина, може има и 20 плюс па е невина, ма разбираш. А, можда, можда. Па јас да си кажам. Брат, толку беше одговорот за три поена, колку поена беше? Три. Три поена, за три поена толку шо, абе? Шо го тупиш? Три поена добив за ова. Ти си. Ти си, па ти си, не, ти читиш, да. Предизвик, ајде. Пичко матер, ајде. Плесни го по задникот секој играч од од спротивниот пол. Е, па нема спротивен пол. Немаме, така што се уништува тоа, идеме со следна карта, пак опет предизвик. Добро. Соблечи парче облека и остани така до крајот на играта. Смее чорап да се соблече или да не беам пичка? Ај, нема да беам пичка. Што сакаш, бе? Што рачунаш ти за парче облека? Па, бар, И колку е ишкртан овој уствари, бре. Да, бе, тука имам Рик and Морти, ама само Рик е ова. Ти Да, немаш бе, ли да, тетоважа да. негде? Имам тетоважа. Да, бе. Една. И цар си, што ти значи таа линија? Линија. Ма, Сина не, на црна позадина. Јасно, јасно. Па, добро, не е лошо. Лагиш уште да се шариш на Колку беше нос? Не, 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 тоа сам Ти си знаеш, 10. 10 Оу, поена. Како ќе го Како бе, 10 поена, ајде за ова, не ме предизвик е, заебај, цел живот гол го поминав, 10 Предизвик е, поена бе. добива за маица што соблекол. О, предизвик имаш и ти, бе, Ајде. Лајкни ги последните 20 слики на твојата симпатија на Инстаграм. А сега да те видиме, лајк. Нема шанси! Нема шанси! Чек, чек. Аплауз, Нема аплауз. шанси, не ди Последните говна. 20 слики. Ајде, лаки. А чекај, поише симпатија, мај ќе одбереме една, а што треба да ја кажеме паблик, брат. Не бе, Ајде да не го правиме тоа, мислам, дајте молам. Да, бе, да. Лајкни ги последните 20 слики на Сериозно ќе го твојата направам симпатија. тоа. Сериозно ќе го направам тоа. Еве сега ќе видиш. Ајде. Че сега да изберам симпатија. Не, ди говна, чекај сега, да видам на ко. Не знам на кој сакаш, вате, на Кој ми е бе симпатија малце? Симпатија? Ако не сакаш, ја ги 5 поена ќе ги одземам. Ама един ќе имаш. Ама во носи 7 поени. 7 поени носи ова, а да соблечам маица 10 носи. Абе, ајде, брат! Е, па така пише, не знам. Не ме зезај, неблагодарна е играта. Ајде, ајде да видиме на која симпатија ќе лајкнеме. Е па, еве, овдека ми пишала, ајде да пиеме кафе пред проба. И ти лајкни ги 20 слики. И јас сега ќе лајкнам 20 слики, може? Може, зашто? Едино ако ги немам, може да ги имам лајкнато, брат. Ако да унлајкни ги, па што? Да види оно ти пака сталкиш. Еве. Па не баш ги имаш. Немам, еден, два, два, три, три. Не, од другите се лајкнани. Три. Ва нема ни толку поставе колку што ти ја имаш сталкано. Yes! Yes! Ништо. Лајкнаме три, доволно се, ето, нека се 7 поена, ето, добро, поштовање. Па имаше и една, да, еве и една стара ќе лајкнеме, некоја ќе најдеме, ајде. Ајде. Може? Пошто се излајкани, да. За да се оноди. Да. Чек. Е, таа нека со мачката. Која? Многу мачки има. И таа лајкнана. Еве. Супер. Од 2019 и лајкнав се. Значи, Лаки е верен сталкач. Ја! Па не знам таму. Не, не, па не знам, таму гледам се па лајкнано. Добро, па добро, не дека не се знам со девојчето. Или одамна се следите, па се што едно што ќе испадне со лајка на време. Па се следиме долго време, долго време. 7 поена добивам за ова. Да. Леле, добро, ајде. 3, 3, 6 и 7, 13. Јас имам 13, добро. А пази, јас со две прашања имам 13, ти со три имаш 13. Ти си сега наред, така? Да. Вистина. Дали сте имале нешто повеќе со некој што игра, што ја игра играта со вас? Па, освен подкастот, сме немале. Сакаш да играм? Сигурно ќе испаднеш вонка. Добро, 3 поена добиваш за ова. Добро, 16, 16. Абе, ајде, ме стаља ти, местена ти е играва, брат. Местена ти е за тебе. Ајде да видиме. Бате, как пише така е, не знам јас. Добро, ајде да видиме. Имаш вистина, лесно. Ајде. Ама вот е 2 поени. Оценете го последниот секс од 1 до 10. Бате, ние не знаеме колку рунди има. А, да, ова е четврта. 2. Добро. Не знам зашо си толку разочаран, ама гровата таа што била со тебе, да. Ако може да ја жалиме не, или да не ја жалиме. Или ти си зажалеина. Па општо сексот како секс беше многу глуп. Глуп беше. А добро, тогаш следниот нека биде 2 поена. Види бе, 2 поена добивам за вакви прашања, видиш отварам будало една. Ама 2 поена добиваш за тоа што 2 поена оценавиш. Така, да оценев со не бе, нема, не добија 10. 2 поена. Наред е Лаки. Јасно. Ајде, Лаки да видиме. Лаки или Лаз? Вистина, Лаз. Добро, Лаз. Лаз. Не ми се паѓаат пред. Еј, ете, гледаш ти преска ми го постави тоа прашање и на мене онака спонтано. Ајде. Беше дали преферирате на вашиот партнер да сте му прв во кревет? Ти преферираш ли невини? Тоа беше, тоа беше. Значи ти си, дали поштуеш невини? Не знам бе, човек. Глупо ми е некој пат ако е невин некој. Не знам зашо, не сакам со Невин некој? Не, невина, во таа смисла. Не, стварно, немам ништо против, ама не сакам да е, мислам, не ми пречи со тоа што ако некој мала пред мене, него глупо ме, мислам, ако не мала пред мене, него глупо ме што нема да ми влезе, ма разбираш. Затоа ме. Добро, Затоа ме. Добро, флексаме куров дека, ама добро. Океј. Два поена. Не, не флексаме, него од искуство се кажувам. Не, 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 еве ти два поена, лаки, два поена. Добро. Океј, че јас сум на ред, исто, исто имаш два поена. Пета рунда, ајде. За тоа. Кога бил вашиот прв бакнеж? Прв бакнеж. Да, многу лесни прашања, не е фер. Многу лесни прашања ти се постават. Ти... На мене? Да, па ја, што прв бакнеж за тоа, ево. Прв бакнеж ми се случи во трето оделение. Ми се случи у маало со една девојка од моето маало, која што Јас бев во маалото исто за прв не живее више у моето маало, преселена е негде, беше многу убаво девојче. Мислам, уште е многу убаво девојче, ама не сме се виделе одамна. Може да се видите сега, зашо да не? Не, бе, сега ја гледам. Ти си знаеш. Ајде. Еј, чекај, два поена си пише, или си пише? Два поена, не си пише. Два поена. У петата рунда. Ајде да видиме. Јас мислам, ако не завршиме до 10-та рунда да изобереме поените, па кој има помалку тоа да го јаде. Пошто немат сите поени, сите прашања исти поени. Па да, де, така е. Ајде. Е, па одиме до 10. До 10-та идеме, не до шеста, добро. Дали сакате да бидете доминирани или да доминирате во кревет? Еј, не знам, бате, ама глупо ме, кринџ ме јас да се понашам, да изигравам нешто, така да поарно да некој да се прави јак пред мен, да доминира. Така, ти да си инфериорен, Да. Тоа е, ми се допаѓа, два поена. Два поени, добро. Јас сум на ред. Ајде. Пак вистина, бате, дај промешај ги уште еднаш, многу вистини има. Да, дали некогаш сте имале анален секс, господине Лаз? Три поени. Искрено, искрено ќе ти кажам, Си пробал? дека не сум имал анален секс, иако се имам обидено да имам, и пошто тоа као нешто на таа девојка не ј беше многу убаво и го избегнавме само. Пробавме, не ј беше добро и го избегнавме. Јасно. Тоа беше. Добро, три. Колку поена добив? Три поена? Да. Јас среќа имам десетката што ми зраче таму, иначе ништо. Леле, па не си. Ајде сега. И тоа за мајца. Пак вистина. Ајде. Два поена. Промеши ги после мал. Доколку можете да се вратите на првиот пат кога сте имале секс, што би смениле? Што би смениле? Да. Би ги затворил прозорците, бате, џамовто би ги затворил. Пошто ај сите што нагледа, ај мама и тато, абе во соапто в дневната. Ај сите што нагледа, ај мама и тато што седаа над нашата тераса. Лажеш. Жими мене. Знаеш што, и тоа траеше 4,5 сата. Прв пат 4,5 сата, жими мене. Не знам как. И мама ми вика, та молим следниот пат, вика, или бидејте потивки или затворете ги. Ти го кажа мајка ти, у фаца ти го. Ми го зале. Леле, поштуем, поштуем, поштуем одговор, поштуем одговор. Два. Два поена имаш за ова. Промеши и само тие. Еве ти два поена за ова, за овој одговор. Сега да ги измешаме овие, викаш. Да. Добро, исти куре, брат, ако се меша исто. Па не, ама многу прашања има, сами малци на кој предизвик ќе. Па добро да беа измешани, така се измешале, само што пак ќе ги наместиме само прашања. Ај. Ти си, бат. Не, јас сум. Ти си. Ако би имале тројка со двајца од групата, кои би биле тие? Ај, не мора да сум јас, нека еден од Доуп Куќета, нека се двојца од Доуп Куќета, ако би имале тројка со женско, кој би земал од Доуп Куќета, некој со тебе? Некој со тебе што би земал од таму. Четири поена ти има сега. Нема да размислувам многу и ќе кажам Вујса, дека би го земал. Добро, четири поени. Колку рунди има до сега? Една, две, три, четири, пет, шест, седум. Добро, сега ти си на ред, двата идат малце по... Оу, предизвик, сега ќе видиме. Направи слика со еден од играчите и прати ја на последниот со кој си се допишувал, велејќи заинтересиран си за, заинтересиран или заинтересиран на си за тројка. Дали да прашаме, ајде последен, на Инстаграм последен. Да, на Инстаграм да се сликне прво. Добро. Ете го. Ајде да видиме кој е последен. И да не сум ја, ако сум ја, не се важи. Да, да, да. Ќе имате иначе и скриншот тука, ако леле, ако со последниот, зашо отвори сториња, бе, брат? Последниот е Жика или женската? Значи, ова е последно. Немам пишено со неа, она ми има пишено. Еј, сега, не збори, па си зборел со неј за последно. Па не, ама не, она ако ги унсендне пораките, може со Жика сум лафил последно. Не знам со кој сум лафил последно, пошто она сама има пуштено пораки. Абе, не се прави глуп, сега си пишува таму, ајде. Шо е, а девет поена имам. Шо е пораката? Дали си заинтересирана за тројка? А, и јас сум на кафе во Драчево со таа и таа, добро. Е, па чим во Драчево? А, и Чекај, стој. Чекај, ќе направиме. Ајде, бе, скрин. А како се гледа на кој пушки? А? Чекај, како се гледа на кој пушки? А, your story пише, не. Е, така ќе направиме и тука скрин. Allow replay или keep in chat? Allow replay, allow replay. Добро. И тука. Не, не, пратено е, сведочам. Да. Добро, готово, мир на душа. Ај сега дај го телефонот, да не случајно докуцаш нешто што не треба, да си стигаат таму порачи. Да. Не, нема да ја пишеме место на предизвик, нека си стои. Не, не, ајде. Пиши ми 9 поена таму. Еј, 9 поена! Како ќе го јаде со влечка? Ајде, добро, идеме, осма рунда е сега. Да, да, јас сум бата. 4 поени. Добро. Доколку би можеле да смените нешто на играчот од лево, што би било тоа? Ето, пошто јас сум на десно, што би сменил нешто дека мене? 4 поена имаш. А, што би сменил? Ама искрено, значи нема лутиш, не се лутме, се што мислиш дека не треба да, као, и дај да ме издисиш и говно да ми изедеш слободно. Нема бе. Би го сменил диалектот на кој што збориш, би зборел на друг диалект. Евентуално на скопски сленг би зборел. Ама тоа пошто сум ја, тоа би го сменил. Добро, готово. Тоа го учих за глума, ма викаа од гужва, за едно кратко, мислам за комедија. Прво уби ги децата се викаше. И ма тераа да учим скопски сленг, пошто јас бев главна личност и не го научих и ми дадеа само един ден Па да. снимање и ништо. И сега го знам веќе скопски сленг, али џабе. Ти си на ред. Е, па тоа би го сменил. Јас Да. Вистина. Дали некогаш сте биле одбиени? Објасни ја ситуацијата. Кога сум побарал секс, дали сум бил одбиен? Па до сега никој пат. Пошто пред да побркам, она мене ми брка. Што значи, она е понапалена без разлика кој да е од мене. Еј, еј. Секој пат. Заебан. Секој пат. Заебане. Секој пат се облече уште пред да ја питам. Добро, 2 поена. Добро. Два, многу малце бе. 2 поена бе, толку шо ти си, ајде. Преслабо. Преслабо. Предизвик! Уу! Ау! Тверкај 30 секунди на играч од спротивниот пол по твој избор. Ама пошто нема по твој избор пол, јас сум, така да јас ќе пуштам музика или да не пуштам музика, ама не, на кај камерата ќе се завртиш. Да те снимат, да те гледат. Ама чекај да пуштиме тверк сонг, така ли да пуштиме или не? Кој, латино, што да пуштиме? Не знам за што се тверка. Па не знам, брат. Ти си ебачот у собата, ти знаеш. Ја, ва, нека, ајде. Реклами да те ебам. Али Баба. Тука, скриншот. Yes! Кика, тука, скриншот. Yes! Добро. Yes! Ја го бате. Бити. Ајде. 30 секунди, таман, ајде га. 10-та секунда до 40. Број, чекај да видиме од кога ќе почнеш. Се гледа ли вака? Клас. А? Ајде, број. А, добро, добро, добро. Ќе видиме колку има. Оу, јај га, 29-та секунда. Добро, издржаме. Сега добри сме. 27, 27 секунди, 27 секунди, добра е. Болат колена. Добро, да знам да не терам жени за ова. Океј, колку поени има за ова? Ау. 10 поени, лаки. Многу беше ретардирано. Не знам, мен ми беше јако. Тоа беше ретардирано. Е. 10 поени ми за ова. 10. Ми ги зема 10 поени кои ти ништо. Океј. 10 поена, пичко, да те видам. Топло ми. Жешко, да. Сај за ова ти пишме уште 10 часови ближа мај. Не, бе. Добро. Ајде ти си треба, ќе го јадеш, пичко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Девета рунда е ова. Ајде да видиме. Вистина, ништо. Колку најдолго сте издржале во кревет, ајде кажи се, пред сите. Е, па првиот пат ми беше 4,5 сата, тоа за прв пат, а општо сега со оваа... Доволно. Да. Не, имам уште подолго од тоа. 6 сата. Што правиш? Не знам, бат. А? А, да, да, не, стварно, 6 сата, бате. И тоа пази без да свршам. Не знам ни тоа дали е добро, брат. Не знам, и јас некој пат се плашам, најискрено ти кажувам. Некој пат, знае, за пола сат, пример, ама правим мабет без кондом. Не знам как, бате, 6 сата. Знаеш што ти ми утрпна да те ебам. Црвен ми стана пеперка, не, не да ме ебеш, брат. Не, не од таа смисла, него ти објаснам. Добро, колку поени? Два, брат. Не беше тоа. А, добро. Беше ова. Дечки, вон, по самиот наслов пише 18 плюс, ако има некој под 18 го гледа, вие сте сами криви. Два поена, така што предизвик што ти носе осум поени, лаки. Еве го пресвртот! Пиши и на последната личност со која си имала секс дали е трудна. Не! Не! Оу! Нема шанси! Пет поена или ќе ти се одземат или осум ќе ти се додадат, али скриншот мора да прувниме тука на сред камера, дали е трудна. Нема шанси, брат! Нема шанси, брат! Најако, најако, осум. Ле! Осум поени. Осум! Одма скриншот мора да се прувне на камерата. Нема шанси! Ајде да видиме. Ако сакаш осум поена, ако не, не те терам на сила. У, ова е најакта, бате, игра до сега што имам играна. Доколку сакате и вие вакви картички, пишете им на partygames.mk. Колку поена, бе, да видам дали ќе се исплати? Осум. Осум поена. Пресврт е тоа. Не знам дали е пресврт. Јас имам 9 и 10, ти имаш 8 и 7 и 10. О, да, ти имаш повеќе поени од мене. Кај имам осум, бе, немам осум, само 7 и 10 имам. Ќе имаш осум. Ако сега го направам. Чекај, видам, ама не може цел скриншот да иде од таму, будало една. Сам, секој се шкртне. Само, не, само, не, не, само тоа. Не, не, или еден по број да ја пуштиш. Не, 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 не. Сега ќе видиме, буразарче. А, може? Да, да, да. Што, како треба да пишам? Дали е трудна? Дали си трудна? Да, ја така пише. Дека си трудна. Да, личност со која си имала секс, дека си трудна. Не, дека сум, аха, ако ова е за ако сум женско. Ти си мшко, да, пошто ти си мшко, да. Треба да ја прашам дали е трудна. Да. Дали си трудна? Само скрин направи за сваки случај. Ајде, ајде. Пиши си осум поени, бате. Ајде. Нема шанси. Замислите ви ќе сум. Што правиме сега? Како ќе почнеш да потиш? Брат, нема, нема. Леле, нема шанси, брат. Ти си, ајде. Среќно. Види што. Предизвик и јас имам. Црвено види. За шест поени е ова. Ќе го направам, па што сака нека бие. Е, не бива ова. Зашо? Па вика избери играч кој што до крајот на играта мора да ги прави истите предизвици кои што ќе ги правиш ти. Не, смени, смени. Не бидува тоа. Епа, најди предизвик некој. Да не бе прашање, најди предизвик, што само. Следната е тоа. А, јас сакав поени да ми даде. Дали некогаш сте снимале додека сте имале секс? Колку поени? Три поена. Три. Да. Да! Во доги стайл, бате. Знаеш или не знаеш она? Знаеше, па она ми кажа. Јас се питах, може, она вика, да, бе, да. Гзо, значи, кофи беше црвен, ко ти пиперка. Добро. И тоа не беше само еднаш, знаеш колку пата сум снимувал. Јас дури сакав да објавам, бате, на сајт, ама викам, мај. Јас до толку сум откачен, бате. Добро. Три поена доби за ова. Ај сега се изброиме. Ама да ви дали се 10 рунди, не со 10? 10 се. 2, 4, 6, 8, 10. Добро. Јас имам 18 и 4, 22 и 4, не, 26 и 3, 29 и 2, 31 и 2, 33 и 7, 40 и 3, 43 и 3, 46, а ти имаш 3 и 2, 5 и 2, 7 и 9, 16 и 2, 18 и 2, 20 и 2, 22 и 3, 25 и 10, 35 и 3, 38. 46 имам јас, ти имаш 38. За осум поена ме победи Лаки Лас Вегас. Тоа е последната рунда што ја добив, да. Е па ништо сега, е сега соблечи го гзот одма. Сакаш да ми кажеш гол гз? Да, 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 тоа беше договорот. Цензурирано ќе биде, јеби га. Добро, е па дај да тргнем микрофонот. Не, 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 на микрофонот треба да се слушне. А, треба да се слушне. Е па, ако не да се завртим на вака. Не, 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 значи навака ќе се свртиш. На вака? Е, така. Е, вака, чекај сега. Значи, јас сум брзо. Подолго време. Ајде, ајде. Нема валјда јајца да ми ги гледат. Нема. Не ми се гледат јајцата валјда. Вака, вака се гледа. А! Не ми се гледат јајцата валјда. Вака, вака се гледа. А! А! Ауч! Оу, дали сум црвен, ме интересира. Лаки? Лас? Не, ама ќе си. А он значи одман го напушки и видеото. Нема што да каже. Дури не ми одговори и гзо дали ми е црвен. Добро, имах среќа со каиш, а нема каиш, добро. Имах среќа каиш што не ми плюсна уф таковиот. Е, шо? Шо да ви кажам, бе?